Во понеделникот локалната самоуправа на Зрновци ја реализираше третата претпоследна форумска сесија во рамки на програмата за подобрување на работата на Општинскиот совет, а што се спроведува во девет општини во државата. На оваа сесија присутните ги разгледаа петте предлог идеи кои на претходната сесија се најдоа на листата на можни проекти за реализација. Како еден од приоритетните проекти се најде проектот за здрава храна во детската градинка, здрава исхрана и сензорна соба во основното училиште Синиша Стоилов, инклузија преку игра во градинката, инклузија преку спорт и рекреација и формирање на мултифункционален центар во кој ќе бидат вклучени пензионерски клуб, младински центар и канцеларија на Центарот за социјални работи. Кој од овие проекти ќе биде избран од страна на граѓаните, ќе се знае на последната форумска сесија закажана за 24 август, пошто ќе следи период од 6 месеци за негова реализација. Проектниот форум се реализира со грант што го обезбедува Швајцарската агенција за развој и соработка SDC, односно Амбасадата на Швајцарија, а партнерски го спроведуваат UNDP Општина Зрновци и истиот ќе се реализира со буџет од 50.000 швајцарски франци.